Стабилна е моменталната состојба со ковид-19 во детската градинка Весели цветови во Делчево. Веќе неколку дена нема позитивни случаи на заразени од ковид-19 на вработени и деца, а претходните позитивни и поради нив изолирани деца и вработени постепено се враќаат во градинката, истакна директорката Билјана Симовска. Детската градинка Весели цветови Делчево во последните неколку дена нема проблеми со заразени или позитивни од ковид-19, така да можеме да кажеме дека конечно ситуацијата се стабилизира. Сите првично позитивни кои што излегоа од градинката во делот на вработените се вратени на работа, остануваат во изолација само три воспитни групи, и тоа поради двете позитивни воспитувачки и една негователка и едно позитивно дете. Во самоизолација поради контакт со овие случаи до 27 ноември се и тројца негователи и еден воспитувач. Протоколите во градинката доследно се почитуваат, порача директорката и упатува апел до родителите, доколку забележат симптоми кај нив или кај своите деца, да не ги праќаат на градинка, со цел да се заштитат останатите во градинката. Детската градинка Весели цветови Делчево доследно се држи до протоколите кои што се пропишани од страна на Министерството за труд и социјална политика и секако интерните протоколи. Сакам да упатам еден апел до родителите, и самите тие ги добија протоколите за нив што се однесуваат и потпишаа изјава. Ве молам, доколку почувствувате било каков симптом, вие или кај вашето дете, изолирајте се, а ако симптомот е кај вас, значи детето немојте да го донесувате во градинка. Знаеме дека сите кажуваат дека и децата се најголемите преносители, а тие многу полесно го поминуваат тоа, па сакаме на некој начин сите да бидеме заштитени. Ние доследно да почитуваме внатре во објектот, а вие од надвор секако да се држите до пропишаните протоколи и потпишаната изјава. Инаку досега позитивни на ковид-19 во делчевската градинка беа едно дете и осум вработени, од кои двајца вработени во кујна, четири негователи и двајца воспитувачи.